Овозможувањето на проток на луѓе и капитал истовремено ги изголемува и врските помеѓу луѓето, комуникацијата помеѓу луѓето, го зголемува и дружењето помеѓу луѓето, нешто што цели половина век фалеше помеѓу Албанија и во тоа време Македонија. Меѓутоа, денес се тоа е минато и денес ние претставуваме пример како треба да се однесуваат две соседни држави. Со ова се олеснува работата на 11.000 компании од нашата држава кои се ориентирани кон извоз, кои се ориентирани кон трговија со други држави. На овој начин овозможуваме полесен пристап до пристаништата во Албанија. На овој начин овозможуваме полесен пристап и до туристичките места во Албанија, меѓутоа и до туристичките места во Северна Македонија, а најубавите се тука токму на неколку километри од овој граничен премин. Благодарам за целата поддршка, за реализација на овој многу значаен проект за нашата земја, за нашиот регион, за соработката помеѓу Албанија и Република Северна Македонија и се надевам дека ова само еден чекор кон тоа што вие секогаш го велите, надминување на сите административни пречки на границите помеѓу сите наши земји во регионот.